Најавуваме дека нема да дозволиме работници да работат во полно работно време, а да живеат во сиромаштија. Наша цел е минималната плата да изнесува 16.000 денари во 2020 година. Затоа, веднаш после промената, до април 2017 година, минималната плата ќе ја зголемиме на 12.000 денари. Оваа плата ќе важи и за вработените во индустријата за текстил, облека и кожа. Бидејќи до сега тие беа обесправени со закон, бидејќи примаа пониска минимална плата од останатите. Еве, може да видите на графиконот, минималната плата изнесува 10.080 денари, а вработените во индустријата за текстил, облека и кожа примаат дури помалку. А токму тие се работниците кои што во Македонија имаат најниски плати и на кои што минималната плата најмногу им треба. Ние со поравнувањето, односно со замената на двете нивоа со едно ниво на минимална плата, како што треба и како што е во сите други земји, и со зголемувањето на минималната плата на 12.000 денари, ќе отстраниме една голема социјална неправда. За да нема отпуштања на вработени заради зголеменото оптоварување за работодавачите, државата ќе ги поддржи фирмите. Во првата година државата на работодавачите ќе им исплати, ќе им надомести по 1900 денари за секоја исплатена месечна бруто минимална плата во индустријата за текстил, облека и кожа. Власта на ВМРО-ДПМНЕ ги понижи работниците, фалејќи се низ светот со ефтината работна сила. А работниците мака мачеа да поврзат крај со крај, односно да го поминат месецот со мизерно ниските плати. Ние нема да го дозволиме тоа. Ќе се избориме во Македонија да има стабилни работни места, да имаме пристојни плати и еднакви шанси за сите граѓани на Република Македонија. Промените се случуваат, промените се проектирани.